Каролина Гочева. Зошто е проблемот една одговорна личност како вас со армија на следбеници да каже јавно што мисли за овој случај? Слободно може да ме може. Дали се плашите и дали вашите спонзори се плашат од ваш став? Воопшто не. Господине Спасовски, зошто не ме пуштаат мене како новинар? Зошто не ме пуштаат како новинар? Зошто? Може да ми објасните зошто не ме пуштаат? Еве да направиме на смајли. Не ме пуштаат, бидејќи прашав, не го прашав на премиерот. А она што се вика силна... Господине Александар, може ли да прашам... Што се вика силна... Што се вика силна... Господине Пешевски! Гробишната бута се многу близко. Ке одите ли да им се заблагодарите на мртвите што гласале за вас? Премиере, се исповедавте ли кај папата за сите гревови?